Се, батка. Кажи, бе, Рики. Пак на овие му паднал тендерот за вецината за училиште. А шо, никој не се јавил? Абе, како не се јавил, се јавил и го добил некој. Ама некој друг се жалел и паднал. Абе се, ако бил наместен, ако не бил по закон, ќе падне. Ако не се жали некој, во тој случај е опасно, да знаеш. Како може да не биде по закон, како може да се реди кој електронски? Е, како? Ќе си пишеш во тендерот каква фирма ти треба, со колку вработени, со каква механизација да биде изведувачот и ти останува на крајот да уште името на фирмата да го пишеш. И на крајот ти е се по закон. По кој закон живи, мајке? По закон за АПП, Рики. АПП? Ако помини, помини, бе, батка. Го сваќаш трипот? Ај, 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 Рики. Остави ме да видам. Ајде, бе, ајде, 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 ајде.